Неизвесна е судбината на 120 вработени во фабриката за хартија Пејпер Мил во Кочани. Тие утринава добиле известување од денес да не доаѓаат на работа. Производствениот процес целосно се стопира. Работниците сѐ уште не се отпуштени. Се чека на конечна одлука од бугарскиот инвеститор. Одлуката привремено да се затвори фабриката е донесена вчера, а причината за затварањето е што нема исплатливост за понатамошно работење ако како реагенс се користи метан, како што им е наложено од инспекторатот, информира раководството. Тие реагираат и на фактот што инспекторатот во предвид ги зема само негативните резултати, а не и анализите од другите две лаборатории, кои покажале дека со користењето на пелети се движат во граници на предвидените вредности. За кочанските екоактивисти, ваквата одлука на менаџментот е очекувана. Секако ни е жал, сигурно не мислите дека ние сакавме да се затвори фабриката, но тие најавуваа уште при првото мерење на инспекторатот дека доколку добијат на метан одлука дека тие ќе ја затворат фабриката и сега претпоставувам дека донеле одлука да тоа го реализираат, но ние апелираме тие да најдат соодветни филтри кои што им беше наложено, да не ја направат фабриката да не загадува и сите луѓе да се вратат на работа. Во изминатиот период фабриката беше посочувана како една од најголемите загадувачи во Кочани. Беа организирани и масовни протести, а екоактивистите тогаш се заканија и со барикади пред капијата, доколку и понатаму фабричкиот оџак продолжи да го загадува воздухот. Во декември минатата година Државниот инспекторат за животна средина изрече казна од 20.000 евра. Нареди работниот процес исклучиво да се одвива на метан, а до средината на февруари да се вгради филтер со кој ќе се регулира испуштањето на штетни емисии во воздухот.